Над 50 вработени во штипски јавни претпријатија и во неколку општински училишта трпеле мобинг од раководствата за време на локалните избори, соопшти на денешната пресконференција првиот регионален синдикалец Горан Трајков. Вработените во овие институции добивале закани дека ќе бидат избркани од работа, а доставиле и доказ до канцеларијата на ССМ во Штип. Сум сведок на многу ситуации, на многу пишени пораки, значи по електронски пат, по пат дека ќе бидат испудени од текот на оваа недела, значи овие работници беа стварно под психичка тортура и беа засегнати за својот опстанок и егзистенцијално прашање. Вработените во штипските јавни претпријатија и училишта низ судовите ќе докажуваат дали биле изложени на мобинг. Како ССМ, значи, имаме правен тим, правна служба и група на адвокати кои што ќе ги спроведуваат овие нивни барања или тужбени барања до остварување на нивното право е докажувањето во групно. Значи, мобингот е најтешката форма на злоупотреба на работничкото право и дејствување од страна на претпоставените, меѓутоа, ако се работниците и вработените сложни, тоа многу лесно се докажува. Регионалниот претставник на Сојузот на синдикатите на Македонија Трајков апелира работниците да пријавуваат вакви случаи, но и да почнат со синдикално организирање. Како претставници на синдикатот, канцеларијата им е отворена за секаква поддршка на работниците.